Здраво, Мими. Здраво, Брут. Кај шо треба? Ќе може ли со председателот Мицковски на 5 минути? Е, он само тебе те чека, кај шо треба, ај не зезе. Абе, Мими, 5 минути, краток ќе бидам. Абе, шо краток ќе бидеш? Човекот е презафатен. Нема луѓе од партијата. Не ни гледаш, лом не направи. Оставки фрнчат како шампити. И сеа да се видам со председателот. Кај шо треба? Бе, види, Бели Гарантова се меша. Па кој друг? Гледаш дека сите се против нас. И ЕУ е против нас. И Бели е против нас. И СДСМ е против нас. И замисли шо викат дека сме биле антизападно ориентирани. Оди шете. Кажи сега шо треба. Шо треба? Сакам оставка да си поднесам. Оставка ли да си поднесеш? Па оставка шо да правам? Зари ти си не брут. И ја бе, Мими, ја шо да правам? Сега време на трансфери. Мора да се фати некој кеш. Не е убаво тоа, Брут. Добро вечер. Добро вечер. Како што го знаеме од наши сигурни извори, во штабот на ВМРО ДПМНЕ, поточно во централата, фрчат нови оставки. Господине, може ли да се представите? Јас сум Ацо, звани Брут. Бруте, што работите ви овде во ВМРО ДПМНЕ? Па ја веќе 20 години јас сум чистач во ВМРО ДПМНЕ. Дали е точно дека сте си поднали оставка? Да, и тоа неотповикливо. Бруте, зошто? Па видете, многу е прљаво овде и јас сам не можам да постигнам. А и добив подобра понуда од кабинетот на премиерот, 300 евра по голема плата, а таму е сигурно и почисто помалку работа, поише кеш, така да... Прифативте? Секако дека прифатив. Мими, еве ти и ключевите, поздрави ми го Мицко, еве и Метла да... Предавник, ќе си изчистиме еден ден, ќе видиш, ќе сакаш да се вратиш, ама за тебе вратите ќе бидат затворени. Срам те било, 20 години си тука. Тоа е, поздрави го. Ај, Крсто може ќе му ги отвори. Може, Крсто ќе ти ги отвори, јарно вите новинар. Здраво, видов на телевизија дека имате потреба од чистач. Ти баги брси, а? Па, ало. Од кое крило си, кој те праки и каже Лозин? Јас сум во Маровецот дете, Лозинката е Мицко наш, нема страф, ни од тигар, ни од лав. Само нема здив, штом го види зајко сив. Ей, добро, наш се. Значи, ќе чистиш само прозори и ќе усисаваш. Друго све ние. Добро, година, ајде. Не, чекай. Човекот таму број колку членови остана, иди ти доле у бифе, пи едно чајче и јас ке те викнам кој ќе дојде. Ама во бифето немаше никој и шанкерот си дал оставка. Аман бе! Па иди сам, земи си, послужиш едно чајче сега. Ајде! Добро, ајде.